Градоначалничката на општина Тетово, Теута Арифи, денеска присуствуваше на отварањето на улицата Вон Вардарска во близината на Државниот универзитет во Тетово. Должината на патот е 307 метри, широчината 7, а тротоарите се со широчина од 2 метра. Се работи за патна насока која е еден бајпас меѓу Тетовскиот универзитет, Државниот Тетовски универзитет и Индустрискиот булевар, кој апсолутно беше многу потребен, имајќи го предвид фактот дека имаше голема концентрација на движење токму во овој дел на градот. Значи, ние остануваме апсолутно ориентирани кон подобрување на патната инфраструктура. Градоначалничката изјави дека од локалната самоуправа остануваат посветени на подобрување на патната инфраструктура во општината. Во рамките на планирањето на буџетот 2014 година, секако дека ќе го дуплираме бројот на патишта кои ќе ги средуваме, додека до крај на годината, како што ќе ни дозволуваат временските услови, секако дека ќе продолжиме со санирање на улиците секаде, без разлика дали се периферија, без разлика дали се центар, без разлика дали се приградски населби, за нас сите се патишта, улици на општината Тетово. Реконструкцијата на улицата Вон Вардарска е направена со средствата обезбедени од општина Тетово во висина од 5 милиони и 500 илјади денари.